Во моментов, општините од истокот преку оглас бараат 113 работници. Текстилците, возачите и продавачите предничат. Вкупно 90 огласи кои течат во Агенцијата за вработување се за овој тип на работници. Огласите се активни неколку недели, што упатува на претпоставка дека невработените не ги сакаат овие понуди. Ова особено важи за текстилството, каде работодавачите во континуитет се соочуваат со недостиг на работна рака. Се влошува затоа што тие се истите вработени, работната старосна структура е таа како што е, а новите компании, странските инвестиции во текстилните компании нив имаат поради бенефициите што ги користат странските компании. Од друга страна, особено младите од конфекциите бегаат како ѓавол од крст. Не баш. Така, зошто не би работел? Па заради ниските плати и лошата работа. Многу време се работи и тешки работи. Постојано на машина висиме и не е добро. Посебно за нас, младите. Ова, меѓу другото, е и вака зашто добар дел од младите невработени се со факултетски дипломи, но токму за нив најтешко се наоѓа работа. Во моментот имаме најмногу, како и од прошлите години, значи, дипломирани економисти, правници, тоа се професии кои се општествени науки, кои најчесто нашите млади се запишуваат на овие факултети. Инаку, куриозитет, кога во прашање се активните огласи за работа, во моментов се Кочани и Виница, каде се бараат најмногу работници, и тоа за ангажман во Анфенол и Антура. Освен општи работници, таму сега се бараат и машински и шумарски инженери.